За прв пат во Штип во саботата беше отворен сервис за камиони и автобуси на Црво Експрес. Ова представува најголем отворен сервис до сега во Општина Штип, со што се нуди одлична можност за обслужување на граѓаните. Се работи за еден од најновите и најсовремените сервиси кои што постојат во Македонија и се работи за сервис кој што ќе располага со диагностика направена по европски терк, односно европска диагностика за диагностицирање на сите типови автобуси и камиони кои што се произведени заклучно до оваа година. Имаме на располагање голем тим од механичари кои што се занимаваат со целата оваа проблематика, да ги услушат сите автобуси и камиони, и секако овде се и приколиците кои што ќе ги вршиме, односно ќе ги сервисираме, и имаме и екипа која што е обучена за работа со самата диагностика. Сервизот за камиони и автобуси се наоѓа во населбата Баби во Општина Штип, односно непосредно на излезот од населбата кон селото Караорман. Ова е прв ваков сервиз во Штип на оваа туристичка агенција, секако со тенденција да се развива и во останатите градови во државата, дознавме од Русе. Инаку туристичката агенција Црво Експрес е една од најстарите агенции во Македонија, со долгогодишно професионално и признато искуство. Оваа агенција располага со доста сертификати за сообраќајната компетентност во патни од сообраќај, како и голем број на благодарници и признанија од областа на туризмот.